Почитувани началници на генерал-штабови, генерал Ѓурчиновски, ценети екселенции и гости. Ја имам честа да ви се обратам на оваа значајна годишна конференција, на која вие, началниците на генерал-штабови на балканските армии, ќе имате можност да дискутирате за вашата досегашна и идна соработка, како и за современите предизвици и закани со кои се соочуваме сите ние како регион, кој е дел од пошироката евроатлантска сфера. Пред 11 години, во јуни 2011, исто тука, во Охрид, ние бевме домаќени на конференцијата на балканските началници на генерал-штабови. Од тогаш до денес, многу работи се изменија. Мојата земја, која беше долгогодишен аспирант за членство во НАТО, после 21 година успеа да ја реализира својата децениска визија и стана полноправна членка, со што беше поставен уште еден стабилен безбедносен столб во регионот. Регион кој ја зајакнува континенталната безбедност и што е уште поважно, придонесува за мирот и безбедноста во целата евроатлантска зона на одговорност. Како земја која го има тоа искуство, цврсто верувам дека членството во НАТО е најголемиот стабилизирачки фактор во нашиот регион и од тие причини ги поддржувам аспирациите и на другите земји од Балканскиот регион кои сакаат да станат членки на НАТО. А проширувањето на НАТО само по себе не може да биде безбедносна закана. За да стигнеме до членството во оваа организација, бевме подготвени да направиме сериозни компромиси. Тука мислам на Преспанскиот договор со Грција, кој беше достоинствен и балансиран документ, кој понуди рационален излез за еден билатерален проблем. Само со взаемно почитување на двете страни и соодветно ниво на историска одговорност за иднината на државите, иднината на регионот и на Европа, е можно да бидат постигнати вакви договори со стратешки пропорции. Почитувани, засилувањето на балканската соработка и стабилност нема да го има потребното темпо и квалитет без еден друг многу значаен континентален интегративен процес, а тоа се европските перспективи на балканските земји. Нашата политичка посветеност за еден таков потват ја имаме потврдено и покажано одамна, меѓутоа потребно е и Европската Унија да има идентичен став со нашиот. Притоа не мислам само на голата политичка реторика, туку на конкретни активности со кои таа цел ќе стане реалност. Балканот едноставно не смее да биде оставен на маргините на Европа, затоа што со тоа се остава отворен простор за продор на трети актери кои не нудат демократски вредности. Најсилен пример за ова што го говорам е бруталната агресија во Украина од страна на Руската Федерација, која ако ги оствари своите цели таму, сигурно ќе се обиде да се прошири и на други земји со воени и со невоени средства, а еден од регионите кој во таков случај сигурно ќе биде таргет на Москва ќе биде Западниот Балкан. Почитувани генерали, вие најдобро знаете дека руската агресија врз Украина ја загрозува посредно и непосредно и самата Европа. Руската инвазија предизвика и енергетска криза, висока инфлација, прехранбена криза и забавување на постпандемиското опоравување на националните економии. Уверен сум дека Балканот во Европската Унија ќе направи и Европа постабилна и посигурна, а НАТО и Европската Унија се двата гаранти за безбедна и просперитетна иднина на континентот. Ценети присутни, соработката и интеграциите се исклучително значајни, а тоа ние на Балканот најдобро го разбираме. Наскоро ќе ја предводам делегацијата на Република Северна Македонија на НАТО самитот во Мадрид, каде што ќе дадеме поддршка на интеграцијата на Шведска и Финска во НАТО, затоа што верувам дека со тоа ќе ја зајакнеме безбедноста и стабилноста на НАТО, на Европа, на Балканот, а во тие рамки и на мојата земја. Војната во Украина уште еднаш ни го потврди критичното значење и на трансатлантската врска и колку е значајно да ја сочуваме и засилиме таа релација. Историјата не учи дека секогаш кога двете страни на Атлантскиот океан добро се разбирале и имале синхронизиран настап, тогаш и Европа и Балканот биле постабилни.
Војната во Украина покажа дека во 21. век нема локални војни, туку дека сите војни конфликти се глобални и нивните последици ги трпат милиарди луѓе. Затоа ги поддржуваме партнерствата на НАТО и со други вон европски земји кои делат исти вредности со нас. Агресијата врз Украина, која вие како војници најдобро ја разбирате, верувам дека ќе не отрезни сите нас, ќе не направи посвесни за сложените геополитички предизвици со кои се соочуваме и за заедничкиот одговор кој треба да го дадеме на овој досега најголем предизвик од завршување на Втората светска војна. Почитувани, не смееме да си дозволиме ирационални проблеми да бидат пречка за интеграцијата во регионот. Апелирам да бидеме свесни дека ќе треба да одговараме пред генерациите кои доаѓаат, кои ќе не прашаат што сме направиле за нивната подобра иднина. Политиката на НАТО за отворени врати треба да важи и во Европската Унија. А ако во таа смисла бидеме и понатаму нерешителни, само ги отвораме широко вратите за јакнење на авторитарните опции дома, придружени со хибридни активности и дезинформацијски кампањи од надвор. Но тие опции се антиевропски и антизападни. Искрено се надевам дека кога после 9 години ќе дојде редот повторно да се сретнат балканските началници кај нас, можеби повторно овде во Охрид, и кога ќе им собраќа некој друг председател, повеќе нема да зборуваме за европските интеграции на Балканот, туку за некои други поубави работи. Ве поздравувам и ви посакувам успешна работа последните 2 дена во нашиот Охрид.